А нека се прво среќни празниците, среќна Нова година, Божик, Бадник и сите по ред што идат. Здравје на сите, среќа на Прадија, на цел свет. Не само на нас. Мир! Честито Нова година на вашата телевизија, многу години да си работите, се убаво, најубаво, берекет, се. Среќна Нова година некој. Пред се здравје и мир, а потоа повеќе пари и работни места, се желбите на штипјани на почетокот на 2026 година. Велат, старата година беше тешка, од новата очекуваат полесни денови и повеќе поводи за радост. Иако здравјето и мирот се најважни, граѓаните се децидни. Без добар стандард и поголеми финансии, се друго е залудно. Господ да дава здравје, касмет, а и пари. Убаво, убаво, јадење, пиење. Здравје, среќа, љубов. Се најубаво на сите. Само здравје да има, среќа, тоа е најважно. Нова година, како нова година. Како и секој ден, ако имаш пари, секој ден е нова година. Па, желбите за 26-та да има економски просперитет, да се намалат цените на производите и народот да може да живее. Кога би имало економски просперитет, нема да не интересира кој ни е премиер, кој ни е претседател на државата. Економски, ако сме задоволни. Е, тоа е. Сакам само добробит на државата и оваа власт да тргне еднашка. И уште нешто, криминалот да се сведе на нула. Не може тоа на нула, нема да биде, ама нели, да се борат да се намале. Е, тоа го сакам за 26-та. Здравје. Најпрво е здравјето. Љубов, здравје да има, другото е сѐ у ред. Плати, пари. Пари, ако даат, ќе имаме, ако не, да бидеме живи и здрави. Здравјето ни е најбитно. Инаку оваа година дочек за новата 2026 имаше на шеталиштето Ванчо Прќe, каде беше приредена богата музичко-забавна програма. На самиот дочек беше познатата група Пауза за ракија, која со својот репертоар ги развесели и разигра штипјани. Со греано вино, слатки деликатеси и многу радост, тие токму таму ја испратија старата и пречекаа новата година, која очекуваат да биде повеќе берекет на сите и благословена од Бога.